По неодамнешното деби на третата генерација Q3, од Инголштадт побрзаа да го претстават и неговиот порафиниран дериват со суфикс Спортбек. Линијата на покривот му е редизајнирана, задното стакло заоблено, додека светлата и спортскиот браник се преземени од обичниот Q3. Должината му е скратена за 29 милиметри, а во интериерот нема изненадувања. Audi Q3 Sportback се нуди со пет погонски групи. Основниот 1,5-литарски мотор произведува 150 коњски сили, колку што има и дизелот. Врвниот 2-литарски агрегат испорачува 265, а меѓу нив е сместена верзија со 204 коњи. Приклучниот хибрид има комбинирани 272 коњски сили и батериски пакет кои му даваат 118 километри движење со нулта емисија. Како погодност на користењето на MQB Evo платформата, достапни се верзии со стандардно или спортско ослонување, како и со погон на предните или сите четири тркала. Во Германија цената на Q3 Sportback започнува од 46.450 евра, што е за 1800 евра повеќе од стандардниот модел.